Премиерот Никола Груевски да го добие годинешниот орден на градот Свети Никола, предлага општина Штип. Образложението е во писмена форма и според него, освен штипското потекло на Груевски, причините за ваквиот предлог се во големите инфраструктурни проекти што се прават во и околу Штип. Ако се тргне од Штип за Велес, ќе се види дека сѐ наоколу се гради. Се работи на автопатот кон Миладиновци, патот кон Велес ќе биде експресен. ТИР зоната се полни, универзитетот се потврди како исклучително значајна високообразовна институција. Ќе се гради нова болница. Сѐ во ова е резултат на личните заложби на премиерот. Стои во образложението. Што за овој предлог мислат штипјани? Треба. Треба. Ја мислам оти за Штип е многу заслужен. Оти имавме политичари штипјани многу и у социјализамот и после осамостојувањето никој со прст не мрдна. Откако дојде он направи пуно работи. Орденот 19 декември е една од најзначајните општински награди и се доделува за особен ангажман за развој и промоција на Штип. До сега, наградата ја добиле поглаварот на МПЦ господин Стефан, митрополитот Брегалнички господин Иларион, кардиологот Сашко Кедев, пилепрологот Методи Чепреганов и дипломатот Срџан Керим.